Не знам дали има кишка, маленко е. Има црна кишка, да. Ја. Е, затворено е. Слики и видеозаписи од кучиња кои се исфрлаат со багери во депонија во Пехчево се појавија на социјалните мрежи, а меѓу нив и преживеани кои комуналните служби на општината ги закопуваат живи. Грозоморната слика предизвика низа реакции од граѓаните и организациите кои се грижат за благосостојбата на животните. Од Анима Мунди велат дека станува збор за организирано труење на животните во градот и бараат итна полициска истрага и најстрога казна за организаторите и спроведувачите на овој чин. Бруталност каква што досега немаме видено, при што живите животни душата си ја испуштаа меѓу запците на багерот, фрлани како натрупано ѓубре. Срам ни е што живееме тука, срам ни е што овие слики и снимки допрва ќе ги види целиот свет. По низата реакција, од општина Пехчево излегоа со соопштение во кое велат дека труењето било извршено од страна на несовесни граѓани и дека досега ги презеле сите законски мерки кои стојат на располагање за решавање на проблемот со бездомните кучиња. Во ниеден дел од соопштението не беше споменато зошто општината дозволила да се закопуваат живи кучиња. Еден ТВ се обиде да стапи во контакт со општината за да добиеме коментар на ова прашање, од каде што по неколку префрлања на вината и низа телефонски разговори со повеќе вработени, ни го дадоа телефонскиот број на инспекторката на комунална хигиена, која до емитувањето на овој прилог не можевме да ја добиеме бидејќи го исклучила телефонот.